Bueno, digamos, a Hoppe le molesta que yo sea un fuerte defensor de Israel. Y yo, digamos, sinceramente, me siento orgulloso de ser el presidente más sionista del mundo. По посетата на Израел, претседателот на Аргентина Хавиер Милеи повторно предизвика бурни реакции во јавноста. Милеи, кој отворено покажува наклонетост кон јудаизмот и силна политичка поддршка за Израел, најави продлабочување на соработката со израелската држава, додека во исто време во Аргентина се спроведуваат радикални економски мерки. Неговата влада ги укина државните субвенции и драстично ги зголеми цените на комуналните услуги, што доведе до поскапувања и до неколкукратно повисоки сметки за граѓаните. Критичарите обвинуваат дека економската политика на Милеи ја турка земјата во социјална криза, додека владата истовремено покажува силна политичка и финансиска наклонетост кон Израел. Тој изјави дека ќе издвои дел од аргентинското БДП за помош на израелските граѓани. And he loves Israel too. 2 seconds. 6 years ago, I was up here, and I said, "This is our first Jewish president." Незадоволството во Аргентина расте. Илјадници граѓани излегоа на улиците на Буенос Аирес и други градови, протестирајќи против економските мерки и обвинувајќи ја власта дека товарот на кризата го плаќа обичниот народ. ידידי הנשיא חוויאר מיליי לישראל. בשם מדינת ישראל אני שמח מאוד לארח אותך שוב. חוויאר יקירי, חבר אמת של מדינת ישראל.